Со воведувањето на блок тарифите од страна на Регулаторната комисија за енергетика, јас и претходно сум кажал дека како Министерство за економија, кое е креатор на политиките во делот на енергетиката, а тоа се реализира преку РКЕ, преку другите енергетски компании и слично, целосно го поддржуваме. Значи, овој модел, новиот тарифен модел со воведување на блок тарифи, имајќи во предвид дека целта на секоја влада, посебно во кризни времиња како што е ова, се справуваме со енергетска криза, не е само македонска енергетска криза, е глобална енергетска криза. Со криза на цени, со економска криза во целина заради инвазијата на Русија во Украина. Целта на владата е да им излезе во пресрет на најранливите категории на домаќинства во нашата држава. И наместо директно да бидат субвенционирани, секако дека и преку блок тарифите може да им се излезе во пресрет. Треба одредена сума да се собере за да се одржи мрежата во нашата држава, да се покриваат трошоците на производство. И сега не може ист да биде товарот на некое домаќинство кој зема минимална плата или пак два членови од тоа домаќинство земат две минимални плати и некои кои имаат милионски суми.